Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Така е, секој ден убав ден со Радио Пела. Следува еден разговор, за мене многу интересен разговор, затоа што досега немам слушнато дека некој наш фудбалер направил трансфер во една екзотична земја. За кој фудбалер станува збор и во која земја ќе го гледаме, каде ќе игра, ќе видиме во наредните минути, но оно што е многу интересно и е за зборување, тоа што станува збор за еден 20 годишен фудбалер кој што игра на позиција штопер, ако сгрешам нека изгорам ќе ме поправи. Тоа е нашиот прилепченец Борче Сркески, кој што верувале или не од македонската фудбалска лига ќе оди во една земја, ќе игра фудбал таму, ќе стекнува искуство, а во која земја ќе слушнеме од него. Јас му посакувам добро утро, добар ден на Борче. Добар ден. Мило ми е што сум гостин дел од оваа емисија. Благодарам на укажаната шанса да бидам дел од емисијата, да разговараме за мојата кариера и мило ми е. Борче, за почеток јас кажав дека ти направи еден трансфер во Доминиканската република. Деновиве беше актуелна таа информација и сакавме директно да исконтактираме со тебе, да го слушнеме тоа од прва рака, од тебе. Играше во неколку клубови. Победа, како твој, се надевам, матичен клуб, потоа да. Росоман, Питу Гули, играше во Академија Пандев и онака кога прегледував на интернет, навистина ме изненади информацијата која што кога ја прочитав не ми се веруваше, затоа и те исконтактирав, затоа сакав да слушнам. Заминуваш во Доминиканската република. Досега не сум слушнал македонски фудбалер да замине во таа држава, ќе играш во кој клуб, што ќе се случува таму, како дојде сето тоа, прочитав и дека некој тренер кој што ќе го води клубот таму ќе те земе во тимот, дали е тоа по препорака на некој менеджер, како тоа сето дојде, Борче, да го гледаме во Доминиканската република? Па искрено да ви кажам, ја сум изненаден. Почнав, имав мала пауза цело лето, почнав во Росоман, полусезона изиграв, ги бранев боите на Росоман, помогнав во клубот до полусезона, преговарав со уште неколку клубови, искрено сум пријатно изненаден што добив понуда од еден таков клуб со голема историја. Само за нашите слушатели, за кој клуб станува збор? За клубот Делфинес дел Есте, што се натпреварува во првата лига во Доминиканската република и кој што во март се квалификува на лигата на шампионите во Конкап, така? Така, да. Добро. Ќе зборуваме за тоа како Борче ќе се најде во тимот на тој клуб, но ајде да чуеме нешто повеќе за твојата фудбалска кариера. Имаш 20 години пред тебе, има блескава иднина, твојот матичен клуб е Победа, потекнуваш од Прилеп. Како тоа сето започна, како Борче го засака фудбалот, од кога си на фудбалските терени? Па, мојата фудбалска кариера започна што кога имав 10 години. Првин почнав да тренирам тука во приватна школа кај Горан Тодоровски, прилепската легенда на Прилеп Сивчо. Дојде до некој турнир измеѓу прилепските школи Победа, 11 октомври, тогаш фудбалска школа Тони. И тогаш добив една понуда да почнам да тренирам во Победа, да се бавам со професионален фудбал, професионални играчи, да тренирам професионално, да се едноставно да живеам професионално.
од тука почнаа моите први чекори, да речем, кон футболот. Однака да се чувствувам како професионалец, да работам професионално, да тренирам професионално и да направувам чекор по чекор понатаму за поголем успех во кариерата. Во Победа изиграв во помлади пионери, пионери, кадети, така да ги речем, добри три сезони, каде што созреав, имав некој искуство, потоа сакав да напредувам уште. Меѓу тоа добив, да речем, понуда од Академијата на Горан Пандев, каде што мислам дека ќе можам да напредувам уште повеќе, дека се работи таму многу по-професионално, демек. Тоа е легендата на македонскиот футбол и мислам дека произведува добри играчи, се работи уште многу про-професионално. Вела дека младите талентирани фудбалери имаат гени од некого. Дали во твоето семејство има некој, дали некој твој роднина, дали што играл фудбал? Да, мојот татко Тони Тркајски, некој би требало да го препознае. Има играно во македонската фудбалска втора лига во Југославија. Имал тренирани со Победа, има зиграно за Големо Конјари, за Питугули. Што е она што те натера да преминеш од Победа во друг клуб? Рече дека Академија Пандев и легендата на македонскиот фудбал, но дали тоа значеше дека тоа е почеток на едно ново твое фудбалско знаење кое што треба да го председа, акумулираш искуство, а потоа и да го собладаш надвор од Прилеп? Да, беше искрено, кога појав во Академија Пандев, имав понуда од еден екс добар тренер во младинските школи, ќе го поздравам, Александар Стојанов. Кога стасав таму, тој ми каже, деме, како си подобар класа или две од играчите тука, ќе бидеш стандарден во првиот тим. Јас долго размислив со мојот родител, со татко да речем, и размислив дека можам да го прифатам предизвикот. Спремен бев на се. Мислев дека ќе успеам да се изборам за место во првите 11 и успеав, останав. Две сезони изиграв во Академија Пандев. Беше умно прекрасна атмосфера, прекрасни играчи. Сето беше на високо ниво, се работеше многу професионално. И со цел дека еден ден ќе успеаме и ќе направам некој голем трансфер во кариерата. Е, сега доаѓаме токму до тој трансфер. Што велат твоите родители околу цела оваа ситуација? Ке одиш во Доминиканската република, ке играш таму во клуб, ке бидеш далеко од дома, имаш само 20 години. Дали приоритетот е уште повеќе да стекнеш искуство и да те забележат и нашите селектори, па да го облечеш и дресот на македонската фудбалска репрезентација? Па нормално, со цел сум, секогаш имам желба повеќе за чекор погоре. Сакам да направам голем успех, се определив на тоа уште кога бев мал, нормално ви кажам. И секогаш сум спремен и сакам да успеам. Добро. Некои фудбалери сакаат да направат трансфер првно во соседството, па потоа да тргнат малку погоре. Ти што очекуваш лично од цела оваа ситуација која што, како што каже и самиот, дојде за тебе неочекувано, пред се од повикот на тренерот на клубот од Доминиканската република? Што очекуваш, ќе има ли што да покаже Борче Сркески таму? Ви кажа, пријатно сум изненаден,
и пресреќен сум што ќе можам, што првиот професионален договор ќе ми биде интернационален. Се надевам дека многу спортски луѓе ќе го забележат тоа, ќе контактирам сите, тука сум. Се надевам дека ќе успеам во тоа што се одлучив. Добро, кога... Ајде, повели. Повели, повели, само. Добро, сакам да прашам, кога стартуваш да играш таму? Трансферот не е уште конечно реализиран, треба се реализира во текот на неделата, треба да заминам во на 27 или 28 јануари, не е дефинитивно, не е кажувам дефинитивно, затоа што чекам уште некои завршни детали за да се комплетираат и за да заминам и за да почнам со припреми и да тренирам со екипата и да бележиш успеси и резултати, а ние да ги следиме твоите настапи и секако да информираме. Сакам уште да прашам, Борче, дали кога би отишол таму, знам дека играш на позиција штопер, дали би променил нешто во играта? Или би останал на таа позиција? Или кога ќе започнат подготовките, како ќе види тренерот така? Па, дефинитивно во задната одбранбена линија сум играл и на десната бочна страна, лева бочна страна, ама 90% од мојата кариера сум играл на позицијата централен дефензивец, така да тука имам повеќе, се чувствувам повеќе сигурен и можам дека, мислам дека можам да дадам секогаш најмногу во утакмиците на централен дефензивец. Кога... Се чувствувам едноставно посигурен. Кога би те запрашал кој фудбалер ти го, да речам, го сакаш неговото дело, ја сакаш неговата игра, за кој фудбалер би се одлучил, а игра на твојата позиција? Извини, не те заслушнав. Сакам да прашам кој фудбалер кој што игра на твојата позиција ти сакаш да го гледаш кога игра? Мојот идол е Серхио Рамос, уште од мали години сум идол, тој ми е идол, често го гледам на телевизија, на јутуб, го пратам на инстаграм, на сите социјални мрежи. И тоа значи дека за некоја година да очекуваме токму Борче Сркески да биде нашиот Серхио Рамос. Па пред се здравје, посакувам да бидам и тој кој нема некој што не посакува да биде Серхио Рамос, зошто не бидам едни од и јас на него. Добро, Борче, јас ти посакувам многу успех во твојата понатамошна кариера. Од срце тоа ти го посакувам каде што ќе играш. Прво, фудбалерите кои што доаѓаат од страна, нормално е треба да се адаптираат на атмосферата, на се оно што го бараат новите услови. Но јас мислам дека со тоа што преминуваш во нов клуб за тебе и со тоа што ќе настапуваш во Конкаф шампионатот, затоа што тој клуб, како што рече и самиот избор, пласман во тие надпревари, со поддршка нормално од новиот тренер, наискрено очекувам од тебе позитивни резултати, ние ќе ги следиме твоите настапи и да се надеваме дека, ако не за година две, дека нашите селектори ќе го препознаат сето тоа и дека еден ден ќе те гледаме и во националниот дрес, па зашто да не и на некое ново европско или светско фудбалско првенство. Ви благодарам многу. Мило ми беше, пак ќе кажам, што бев дел од оваа емисија и што имав прекрасна можност за зборувам за мојата кариера, ова е прв пат во мојот живот, искрено, и сум пријатно изненаден и ви благодарам многу, па да се гледаме само за убави моменти. Така е, за се има почеток, за се има прв пат, ние во нашето прво интервју, во нашиот прв разговор ти посакуваме многу среќа, ќе ти биде потребна среќата пред се да бидеш здрав,
да играш одлично, да ја представуваш, да го представуваш својот град и својата земја и секако да ги радуваш своите најблиски со твоите настапи. Тоа навистина тимот на Радио Пела ти го посакува од срце. Ви благодарам, да сте здрави и живи, да се гледаме повторно и да имаме повторно ваква можност да зборуваме за мојот нов предизвик во Долфинес де Лесте и понатаму. Така е, драги мои радио пријатели, драги мои Facebook следбеници, Делфинос, Доминиканска република, трансфер на Борче Сркески од Прилеп, Македонија во Доминиканската република. Ние продолжуваме со убав ден. Фала ти, Борче, за овој разговор и уште во првиот надпревар официјален да постигнеш гол со глава, не мора со нога, со глава е доволно, израдувај се како што треба. Секој е добро и поздрав, ние продолжуваме со нашата програма.